емисија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ноќен експрес со Столена Умов и компанија. Ноќен експрес, гледајте го на канал 77.мк, _ YouTube. Следете не на facebook.com, _ канал 77 и twitter.com, _ канал 77. Добро вечер, Македонио. Втора емисија во второто издание или втората сезона. Гледате нови лица овде. Едниот е водител, а другиот господин е нашиот гостин. Зора Маджовски, Столена Умов, Петри Страчини. Добро вечер за прв пат. Беше еднаш во првата сезона како гостин, сега како и толку бев добар да ме решија да ме задржат и високи квалитети и решивме да го вклучиме како водител. Јас мислам дека всушност ги одбирате некако помошниците според косата да ми прават некока контратежа. И со брада, да. И на двајцата контратежа. А само што не зборувате за високи вредности, затоа што пак останам, сеќе се вида дека не се толку високи. Немај да бидеш толку скромен. Добро, па ти имаш 1,90 м. И господинот Јово Мерцуцудовски, професор во пензија, тој збор не ми се допаѓа. Меѓутоа активен сте се уште. Па зашто да не се допаѓа? Многу ми гледа чекаре пензија. Добро. И тоа е некој успех. Да се пофалам дека... Само е нешто како генерал во пензија. Со господинот Јово Мерцуцудовски го имам направено како новинар првото интервју, објавено во студентски збор. Многу одамна беше, 91 или 89, не се сеќам баш. 89. Имаше многу силен, опасен наслов за тоа време. Сиот социализам е трагичен и грд, така некако беше. Сиот досегашен социализам. Да. И иако опасен беше за тоа време насловот, не заврши во ЦК, никој не ме викна никаде, не знам вие како побинавте, ама немаше никакви реперкусии. И тезите внатре беа доста... доста силни и невообичаени за тоа време. Па не би рекол дека баш беше многу опасен тој интервју, ниту пак дека тезите беа необични. Може би тоа беше така, за некого храбро или за одредени кругови храбро и необично, кои може би не ги следеа тенденциите што се случува на ниво на Југославија. И тој социализам не сме да се изми без разлика на сета моја критика, што тогаш ја против кон него ни приближно не можеше да се споредува со они социалистички практики или така наречени социалистички практики што беа во другите, пак така наречени социалистички или реал социалистички земји. Така што јас во тој интервју ни тогаш ни сега не гледам некоја посебна храброст, ниту пак нешто страшно, стравота секој пат во нашите глави, или во нашите души, или во нашите души, и во нашите глави, а не во самата стварност. Поетата ми беше друга дека како студент, уредникот тогаш ми рече, како студент се ти е простен, ова е вестник на студентите, и му личи да биде бунтовен и да биде поинаков. Ке направиме паралела со денешните студенти, кои што се тепат, кои да биде поблиску до одредена партија, или секојаш до власт. Токму тоа и темата на денешното издание на Ноќен експрес. Вистинските вредности изгубени, растроената, како да кажам, поделената стварност и всушност суровата стварност, суровата реалност која што се наметнува над вистинските вредности. Колку вистинските вредности можат да го преживеат она што се случува во реалността. Петрит, имаш ти едно предлагање така интересно, нека биде тоа огнено крштевање, ватерно крштевање. Па еве, се обидов да напишам неколку зборови како јас ги доживам во овие времења, или како сметам дека се гради некаков систем на вредности во нашата земја. Наместо вистина имаме лага, наместо интегритет и рационално размислување, слепа послушност. Наместо искреност и отвореност, интриги и подпикувања, наместо солидарност, газење по оние кои се послаби, по немоќни, наместо почит на различностите, јавни хајки и линчување на секој кој што размислува поинако. Наместо уважување на умните и успешните, нивно маргинализирање, подценување и смејување.
наместо признание и напредување на способните, царуваат глупавите, но упорните. Тоа е новиот вредностен систем кој го живееме во Македонија, а допрва сметам дека станува доминантен во нашите животи. Можеме да земеме и неколку примери за тоа што се случува во нашето секојдневие. Имаме примери, слушаме дека некој пианист од Македонија победил на светско првенство, неформално на пианисти или светски надпревар на пианисти, но никој не знае за тоа. Такво нешто се случи неодамна и со каратист кој што освои прво место на светско првенство. Луѓе од Македонија нижат успеси во науката, во технологијата, во иновациите, но нивните приказни не стасуваат до ударните термини во медиумите. Наместо со културни манифестации, концерти и фестивали, Македонија стана земја на сармијади, пифтијади и разни други копитијади. И во медиумите и на улица доминира популизмот, сензационализмот, ефтината забава наменета за отапување на интелектуалните и уметничките сетила. Наместо интегритет, безусловна послушност. Наместо да мислиме на тоа како да живееме во склад со себе и со околината, со општеството, со луѓето кои не обкружуваат, човекот повеќе мисли не како да живее, туку како да преживее. А во таа борба за живот, први страдаат вредностите и принципите. Всушност ни се слушува брутална монетизација на вредностите. Луѓето како буквално да го сваќаат тоа вредност и го едначат со пари. Комерцијална цензура. Што так се продава, се пушта. Така. И дека тука отсуствуваат дури идеолошки кодови, вредностни кодови. Значи, парите не се идеологија. Нема дали лево, дали десно, конзервативно, напредно. Се седначи, има некој обид догмата, религиите да се понудат како замена за сето тоа. Или како некаква индулгенција после кражбата на тендери и така натаму, ќе отидеш, ќе запалиш свеќа во црква или ќе се клањаш во џамија и си ги платил гревовите, барем за таа недела или за тој ден. Можете ефтино така? Па е практично. Ако може, онака баш со едно кадење и со малку парички да се... Да би било скапо, сите сме присилени да го правиме. Ова мораме да однесеме парче леп. Тоа е тоа. Ова за новинарите баш ме заинтригира. Дали новинарите се виновни што не препознаваат такви пианисти, такви каратисти, такви вредности, да ги пуштат како интересна вест? Или... причината е нешто сосема друго. Владините индулгенции што треба да се платат или комерцијалната цензура. Не е интересно, не го бара публиката, тоа нема да го пушта. Мислам дека е повеќе ова второто. Дека многу поголемо влијание во медиумите. Ама зашто комерцијална... Зашто мислам дека не си во право или не си до крај во право? Зато што, зашто мислиш дека на владата не одговара да се пушти успех на некој пианист? Не, напротив, ја затоа ти го кажав, не мислам дека е политичка интервенција, туку дека повеќе уредниците, собствениците, тие кои што го градат патот на еден медиум, тоа што се нарекува уредувачка политика, мислам дека толку тие не сме да зборуваат за успехите. Не, не велат дека не е тоа интересно, не е тоа ова, не е тоа она, дај нешто крв, леп, игри и така натаму. Значи, нешто што може да на многу повеќе се оди на тоа да се пласира негативна информација. Ако ми дозволите, јас би се вклучил во вашето разговор. Слободно, ова е слободен. Не знам ни точно како е... Таков е концептот. Слободно, вклучувајте се која самата сакате, емисија. Да. Па ја не би се согласил со разликувањето на вистински и односно стварни, како што вие рековте, и нестварни вредности. Бидејќи, јас не знам зошто вредноста кради би била помалку стварна од вредноста не кради. И двете се подеднакво стварни, но не се подеднакво пожелни, во однос на целината. Но се пак корисни или пожелни во однос на одредени поединци или одредени групи, на кои двете се подеднакво стварни и подеднакво вистинити. Но од тоа пак велам не следи
нивната обща прифатливост. Та од една страна, значи секоја вредност е вредност. Без разлика дали е таа некому прифатлива или не е прифатлива, и проблемите настануваат тогаш кога ние тренуваме кажаната или самопредпоставената позиција дека вредноста секогаш со себе носи некаков предзнак. Или дека моралот со себе секогаш носи некој вредносен предзнак, дека моралот е нешто само по себе позитивно. Мислам дека со никаков аргумент не можеме да не ги речеме мафијата има строги правила на однесувањето. Морални непишани правила на однесување. И ни еден член на мафијата, доколку е искрен или верен, предаден член на мафијата, ни не сме да ги прекрши. Тоа исто така цврст морал. И неговата цврстина само човек кој не ги регистрира фактите може да ја одрекне. Но пак ја велам друго прашањето, дали тие вредности или тој морал се општо прифатливи или не се општо прифатливи. И сигурно целта која е. Понатаму не би се согласил не колку да опонирам, току напросто не можам да се оглушам во однос на фактите, дека никогаш не било вака лошо како што е денеска. Паролата, да речеме, секогаш може циркуси и игри, лепи игри, не, лепи игри, различни варианти постојат, не е од денешно време, та е од старите римјани. Според тоа, ништо ново под капата небеска, тоа е народна поговорка. Или како беше професорска мудрост. Од времето на Лудвиг Фойербах, се што е стварно е вистинито, а се што е вистинито е стварно. Па не е баш тоа од времето на Фойербах, тука па е нешто многу пред Фойербах. Так. Тоа е Хегел. Во суштина. Неговиот, не во суштина, по-моему, тоа е Хегел во неговиот преговор во филозофијата на правото. Исто така, јас не гледам дека денеска пак се случува нешто посебно во однос на некогаш. Се пишува за пари, се комерциализира на некој начин, меѓутоа, кој го предаде Исус и зашто беше предаден Исус, ако се држиме строго до Евангелијата? Беше предаден за одредени златници од одредена личност. Според тоа, од секогаш таквата пракса постоела. Јуда кој го предава на Понтија. Понатаму, новинарите, дали се они криви, зашто не доаѓаат до израз, ајде да го прифатам тој термин, правите или вистинските вредности, условно го прифатам таа синтагма, кој е виновен, дали новинарите или некој друг. Треба само да се подсетиме како се најде Исус на распетието, на крстот. Понтија Пилат, како представник на Римската империја во тогашна Палестина или Израел, што прави? Го изнесува Исус и Бараба, обичен разбойник, убиец. И бара од народот да определи кој од нив ќе биде помилуван. Народот одлучува да биде Барбара, а односно Бараба. Исус е распнат. Да. Според тоа ситуациите... Што ви рекол еден познат политичар во Македонија, народот е во право и кога беше. Во кој се движиме, кој живееме се, истите тие. Да, ке ви продолжиме со разговорот, веројатно имаме реклами, но предходно уште неколку поенти и повик до слушателите и до оние кои што не гледаат на YouTube, да се јавуваат со своји коментари. Еве ги поентите. Што сакате да бидете која ќе пораснете? Порано, доктор, учител, инженер, во моје време, ваше време, астронаут, глумец, директор, имаш еден од нашето одделение. Па ние најчесто директор сакаме да бидеме големи. А сега, смисла, возрастни. Сега сите сакаат богати да бидат. Дева професија тако. Не знам, мафијаши, дали има политичари, имаме и деца снимени во емисијата. Кои се најпосекуваните професии за децата? Нови прашања, одговори, коментари, бараме и ослушателите. Телефоните се 032-397-707-397-727 и на Facebook, така, на SMS повек. Така, може и на фанпейдж, бидејќи да подсетиме и во ова издание Ноќен експрес, дека канал 87 започна да спроведува и граѓанско новинарство, а тоа е интеракција со слушателите и фановите. Тоа се остварува во соработка на начин што слушателите и во овој случај на Ноќен експрес и гледачите да испраќаат фото, видеоматериали и содржини кои содржат некаква вест, сакат да ја споделат, тие содржини да ги испраќаат на веб
@kanal77.com.mk и на kanal77@kanal77.com.mk, а во инбокс и на фанпейдж од радио мрежа канал 77. А ако се во можност и говорно да сообща некоја везна бесплатниот телефонски број 0800 22 32, а меѓу другото за Ноќен експрес многу важно оно што ние го работиме од социјалните медиуми е хаштаг на Тарабиче мало Ноќен експрес. И тоа имаш нешто извадено на оваа тема? Имам. Само рекоме рекламите, па се навраќам. Значи, кондуктерот вели 2 минути пауза, се враќаме. Па не, 2 минути. Многу е 2 минути. Така? Или како? Тука некаде. Тука некаде, нешто помалку од 2. А би били малку преснемо. Биди наш репортер од терен. За секој застој на патот, проблеми во одвивање на сообраќајот, непримерно однесување, потреба од предупредување на учесниците во сообраќајот, пренасочување, сврти на бесплатниот телефон 0800 80 222 и информирај. Откако ќе го свртите бесплатниот телефон 0800 80 222, почекајте на сигнал за снимање, потоа соопштете ја пораката и очекувајте ја во сообраќајниот сервис на канал 77. Форма Нова Мебел објавува голема акција. Најповолни цени 127 дена и 27 артикли со екстра попуст. Мебел со знакот на Форма Идеале во Форма Нова, Бенцо, најголем изложбен простор. Заедно го креираме вашето секојдневје. Форма Нова во соработка со Форма Идеале. Идеална форма за дома. Лека, заштита сигурна, ако сонце те најде, нега за кожа. Uživaj pod sunceto. Slušajte Nokian Express, ne prislušujte. Е, ке си дозвам малку пресмел да видам. Е, ке ми се најутат некој од црквата. Чепкам во догмите, ама е вака би прашал и вас и слушателите. И оние кои што не гледаат на YouTube. Кога би ги модернизирал 10 заповеди согласно новото време и од технолошки, социјален и од секако друг аспект, што би му предложили на Господ да додаде на листата? Не кради, не прави прејуба и така нато. Петрица, размислувате на таа? Ако може и ја да ми се нато налутат овие од џамијата. Не вози на црвено, тоа не е. Тоа се. Само сакам да не вози на кружен, не вози на кружен тек. Да, но тоа важи да кажам... со услови, ако имаме семафори, тоа значи ако имаме автомобили, значи тоа важи во одредени услови. Така. А ова се сепак универзални вредности, да, така кои не зависат од времето и од. Сакам да и да ја фрлам и оваа информација на ова маса за дискусија. 70% од матурантите албанци во Скопје годинава не славеле матура. Интересно. Која причина? Речи си, во ниту едно училиште со наставен албански јазик годинава не се славела нова година, нели она денски дечињата кои се собираат, јадат смоки, пијат сокчиња. Затоа што е греф. Така тоа го објаснуваат некои луѓе кои што нели во нашиве средини се сметаат за некакви верски. Во последниве неколку години тој тренд расте. Тоа во Скопје, а во внатрешноста е веќе и подамна. Што ни би го кажа, поранова немаш јасна сина да прави матура, ако е гревно. Видиш, можеш да се спасиш нека парички. Зошто? Причината, кажа ми. Кој кажува дека е тоа грев? Па, тоа го кажуваат, нели, свештениците, дел од нив. Предпоставувам сега, јас сум лаик во таа смисла, не сум модел на тие проповеди за да кажам точно дека тоа било така, но последиците ги гледаме. Матурите се се поретки во училиштата, во средните училишта, а и во основните училишта, полуматурските прослави и новогодишните прослави. А свадбите што добиваат малку тек на нешто современо, па и тука е некој распашување, и тука е некој разврат во прашање. Сепак се прават на места каде што се служи алкохол. Тоа може, ова не може. Некако. Зависи сега, нели, како кому му одговара тоа што вели професорот, се подложно на интерпретација. Не би ја мешал верата. Например, јас на матурата, која што ја славам нова година, имав пријател од Грција. И он се чудеше зошто го прави тоа. Значи, Грција, Македонија, православен народ. Вели, кај нас само Крштевка,
Матура не правиме. И Опел на край. И сватба, толку. И Опел на край. Мора да се затвори кругот. Ради кој е делот живот. Така е. Така да може би не се само верски причините, или они се обидуваат сега да наметнат, не знам. Слободно... Ако се обидуваат да наметнат верски причини, тогаш за тоа може навистина да се дискутира и може до некаде да биде. Проблематично велам до некаде, бидејќи никој пат не сакам да давам категорични ставови, бидејќи такви ставови може само, да има само Бог, а јас не би сакал да бидам во улогата на Бог, нито ја имам пак таа моќ. Дори кога би имал, сепак е тоа голема одговорност да бидете Бог, да одлучувате за судбината на целата Вселена и на се што е живо во неа. Меѓутоа, доколку би се работи за некои финансиски причини или мотиви, тогаш тоа е сосема разбирливо и оправдано, бидејќи ние честопати во Македонија, но потоа не беше исклучена ниту пак Југославија, секоја пригода ја дочекувавме како повод за прослава. Се славеа матурските, потоа почна да се слават полуматурските, нешто што е свойствено за неписмена нација, а не за нација во која е нормално и да завршиш основно училище, значи полуматура, и да завршиш средно училище матура. Едноставно, страдавме од некаква грандоманија и може би празнината во нас сакавме да ја дополниме преку славењето на тие матури, а покосно и полуматури, не прешувајќи се дали таков луксус, бидејќи навистина станува збор за луксус, кој ќе се види какви се пари се потрошени, да, кога се сума, може секој човек да си го дозволи, и тогаш навистина се прави еден вид на грех, но не во една религиозна смисла, туку во една социјална, или ако сакате човечка, човечна повеќе смисла, бидејќи непријатен човек да се чувствува некако изопштен, по страна, тешко може да му објасне својот син зашто не може да го пружи оно што некој друг му го пружа, дека да се облекува во Солун, најмалку во Солун, или не знам, во Лондон и така натаму, за својата матурска вечер и така натаму. Така гледано, тоа е за мене оправдано, макар што од друга страна... Мислите дека толку совестни и толку мудри се верските поглавари, така да ги наречем, свештеници, ако така направиле, тогаш се за чиститење тоа, за да ги земат, само че, мислам, но не тврдам, значи јас тоа го знам како пред тоа спотка и реков, така, било на вистина добро кога мотивите тук биле такви. Тогаш би било окей. Јас така реков, било добро кога мотивите биле тие. Би било проблематично кога мотивите би биле само религиозни. Так. Тогаш можеме да дискутираме за тоа. Професоре, јас би... Зошто всушност, еве, ако земеме се што рекле големи луѓе, големите луѓе секогаш пледираат на тоа да човекот да биде скромен, да не се лета многу по материјалните вредности. Еве, чисто ќе подсетам нешто што го кажал Алберт Ајнштајн, кој што вели дека собствеността или поседувањето на нештата или некој огромен успех или публицитетот или луксузот, дека овие работи за неко секогаш биле гледал на нив со презир или со резерва, и дека верувал дека едноставните и живот кој што не предпоставува нешто или не очекува нешто од животот персе, е најдобар за човекот. Најдобар и за телото, и за неговиот дух. Сега се зависи од тоа што... Дали сме станале како човечки род нескромни, или дали премногу очекувања имаме од живот? Од која страна доаѓат? Ајнштајн има една епизода која се воодушевува на некој прием на холивудските старлети на... и им завидувал на артистите. Да, но он бил познат женкар. Така што може би неговата завидување било... Да, истинство, он бил голем љубовџија. Е, тоа е факт, мислам, тоа не го крие ни еден негов биограф, не го криел ниту самиот тој. Не само што имал барем две сопруги, туку бил навистина љубител на жените. Може би тука тоа помогна. Тоа баш сексуална, едната, телесна смисла. Едната сопругата Србинка по потекло, така беше. Да. Милена. Повелетна, да. Нови Сад. Но сакав ово да го кажам, зависи се што се мисли под скромност. Доколку под скромност се мисли не безглаво трчање по така наречените материјални добро, значи по пари, лесен, угоден живот и така натаму, тогаш тоа станува разбирливо. А меѓутоа, од друга страна, многу големи личности, да речеме Гете,
таа негова мисла ја следи покасно и Маркс и се повикува Маркс на Гете, вели дека само никаквецот е скромен. А бидејќи никаквецот нема што да покаже, тогаш се крие. Напротив, човек кој има нешто во себе, не сака да биде скромен, току сака тоа што го има во себе да го сподели со другите, да каже, види што се носам јас во себе, во една духовна смисла, не во една материјална смисла. Така што скромноста може да биде пожелна за некои тоталитарни системи, за некои авторитарни системи, како што беа, да речеме, така наречените социалистички земји, во кои беше битно да бидеш скромен, да немаш многу потреби, да немаш многу барања, многу-многу да не се печиш, да не се стакнуваш уравни ловка и така натаму. Напротив, мене ми се чини дека Бог или природата седно кој не создал, не создал како существо со голем број на потреби и потреби кои барат своје задоволување. Дури и ако гледаме од еден религиозен, ако сакате, теолошки аспект, Бог нас не обдарил и сосетила, и јас не верувам дека не обдарил сосетила за да не доведе во искушение, току напротив, да можеме да уживаме во тие сетила, вклучувајќи ги, вклучувајќи го и сексуалниот нагон. Тоа е друго што покасно црквата, ако мислам на црквата, мислам на религиозните институции или на духовните институции, тоа го злоупотребуваат и барат од човекот скромност, смиреност, покорност и така натаму. Напротив, јас секојпат сум се придржувал до и била блиска идејата на Фром дека можеби најдобоката суштина на човекот е токму бунтот, неговото неприфаќање на постоечкото. И заправо историјата не би била можна доколку човекот не би се спротиставувал на постоечкото, скромниот секојпат треба да се втопи во постоечкото и тоа е пожелно, велам, за секој авторитарен и тоталитарен систем. Може ли таа паралел со добрите луѓе? Слушнав неодамна, нека, па не е баш пофално да те наречат тој е добар човек. Добриот никогаш не вели не, никогаш не се спротиставува, затоа што се плаши, затоа што не знае што ја прави. Па тоа е проблем со така наречените скромни луѓе. А од друга страна, тирионата да биде поголимате скромни луѓе кои толку инсистираат на својата скромност, т.е. ја потенцираат својата скромност, тоа нескромност ја потенцираат дека се скромни, па ви се качуваат на глава со нивната скромност. Да. Оној е случај интересен со Никола Тесла. Ете, тој, например, го опишуваат како скромен човек, кој што не ги достигнувал тие вредности, не ги бркал парите, те завршил како што завршил во некаква хотелска соба и некоја... Па на полето на кое што бил се така, се издржам колоквијално или тривијално, фраер, не бил и скромен. Тоа што го работил... Воопшто максимално... не, значи таму бил неприкосновен и никому не му дозволувал да, ако нема аргумент, да му се спротистави. А во овој друг живот, твојот другиот дел некако го опишуваат како скромен човек. Дори бил умерен во пиењето и во жените, не знаат дали воопшто некој околу него има. Умерен до неумереност. Тоа е абсолютно да живота. Петри, која беше мал, што сакаше да постанеш, да станеш? Јас си го реализирав својот сон. Сакаше ова денес? Сакаш да станам пејач, сега си пеам монака, по дома, по туш, така да... Не сакал лекар да бидеш, ти работи лекар? Не, никогаш. Шеф во Треска, во... Никогаш. Гоци во Готвен. Сакал да бидеш Чегевара. Сега сум сакал да бидам Здравко Чолич. Сега Треска пропадната фирма. Тогаш, кој бил мал, да. Здравко Чолич. Интересна е, може би, мојата желба како дете. Што сакав да бидам? Значи, на возраст, меѓу 3-4 годишна возраст, сакав да бидам ѓубреџија. Имено од мојето раѓање 1948 до 52 година живеевме во Битола и тогаш ѓубрето, јавна хигиена, како веќе се викаше тоа предпријатие кое се грижеше за тоа, не се носеше со камиони, немаше тако нешто, току ги носа со коли. Аха. И тоа запрежни коли, значи со коњи. И јас сакав многу да се возам на тие коли, сакав да бидам ѓубреџи, ово кажувам без било каква... Интересна е таа фасинација на децата со тие камиони сега нови. Мене ме фасинираше да речеме таа коњска запрега. И јас сакав да се возам, тоа кога доживав кога еден вид на привилегија. Сакав да бидам ѓубреџи, да. Добро, од Титови пионери имаме еден джингл до транзицијски хиени. Зборувам за децата, за младите, за вредностните системи. Ајде да слушате едно дете од 8 години, како размислува денеска
сака да биде учител по математика, ги сака нинджа жълките. От Титови пионери до транзицијски хиени. Кога реалността станува вредност? Што сакам да бидам кога ќе пораснам? Кога ќе пораснам, сакам да бидам учител. Ја гледам Нинджо Жалки Леонардо, го сакам најмногу. А ти слушај го учител Сплинтер. Ќе карам некој ако се лоши. Добро, кои предмети ти се омилени? Што сакаш да предаваш? Математика. Лесни ли се задачите? Да, да предавам да учим децата колко е 2 плюс 2, 1 плюс 1. Колко е 2 плюс 2? 2 плюс 2 е 4. Што друго сакаш да ги учиш? Да читат? Да читат азбуката, македонски, ликовно. Математиката го разлива мозъко. Го развива мозъкът? Да. А други предмети, кои ти са по-интересни? Ликовно. Епа така, дърво, куча, дете, сграда. Я много сакам са фломастери. Бланки. Я тия ще ми бяха школата и сега ми се задам от тато второ отделение, други бачки ми купи. И аз съм мирен, английски малко беше добър. Топка на английски бол, а меч на английски теди бел. Nokian Express. Интересно ова е и Дипак, што правели математиката изразува вредности кои што го рефлектираат космосот, вклучувајќи го редот, балансот, хармонијата, логиката и абстрактната убавина. Веројатно децата повеќе ги разбираат овие работи. Кои се идолите на нашите деца? Дали спортистите, дали Роналдо, дали Кирил Лазаров, дали ќе зависи дали зборуваме за македонски спортисти? Македонски нема многу идоли, до душе, меѓутоа овие универзалните спортски ведети. Има Столеве, ќе видиш, например... Имаш да која си бил малце сакал да видиш футболер, така? Не, одбојкар. Одбојкар? Да. Ме фасцинираше Богоевски, како работа. Имаше кец, дрес и... Тоа го работев едно време. Ама заради видот не успеав многу погоре и веројатно и предиспозициите не стигна таму. Музичар и новинар ти беше на последно место, или? Верувам, музичар, за мен има една теорија во мојот град, вела, овој човек пропел од мака. Пропел на 26 години. Од сака е, не, и он сакал. Не, те сакал да биде од мал, Здравко Чолич. Тоа важи само за Гостивер, од мака. Не, од тука ми потекнува целата работа. Да. Но сепак да не заборавиме, кога говориме за овие работи, што би сакале, што е поврзано до некаде со она за кое предходно нешто кажавме, тоа е скромноста, да не заборавиме на една поговорка која најчесто се врзува за српскиот народ, но мислам дека не е свойствена само за српскиот народ, а која тете на српски гласи, секое, свако дете мисли да е гете. И на која често пати се повикуваше мојот професор, доктор Јонче Јосифовски. И пазете, ако направиме само една елементарна бегла анализа на таа поговорка, таа не вели дека секое дете би сакало да биде гете, току секое дете мисли дека е гете. А потоа, влегувајќи во системот на образование, од детска градека па натаму, гете или Богот во него систематски го убиваме, го правиме да биде послушен, го правиме да биде скромен, во највулгарно, најлоша смисла, без потреби, без амбиции, без ништо, да се втопи во таа сива маса. Професор, долго време сте биле професор, сега сте активен. Генерацијски, има ли драстични разлики помеѓу студентите? Тогнете го на страна тоа, технолошки пописмени, јазици знаат по-добро, може би по-високи се сега, по-добро се облекуваат. Суштински разлики има ли? А мислам дека разликите се пресе на тој план, значи на тој технолошки план, бидејќи што од мали започнуваат со... Знаат повеќе или... Зависи на кој тип на знаење се мисли, значи, тако барете од нив некои метафизички размислување, да речеме, за
темелните принципи на светот, на животот, постанокот на светот или нестанокот на светот за Бог. Мислам дека малку за тоа размислуват, поиќе размислуват за оно што е непосредно поврзано со животот, и веќе тоа и самиот живот им го наметува. Но во суштина мислам дека не се ништо помалку талентирани од колку што сме биле ние, како што и ние не сме биле нешто посебно талентирани во однос на нашите предци, родители или дедовци, баби или прабаби, да не се навредат LGBT заедницата, мислам и феминистките, затоа велам и баби и дедовци, да. Овај, но оно што можев да го забележам од година во година, тоа беше дека комуникацијата се повеќе и повеќе помеѓу професорот и студентите се оневозможува. Не затоа што се јавуваше некаков анимозитет или затвореност од било која страна, да речемо страна на студентите или пак од страната на професорот, туку напросто како да бевме два света кои имаат пред себе два различни вредностни системи и два различни света на информации. Да речеме, јас имав проблем да разговарам со студентите за студентските немири од 1968 година, седно дали стануваше збор за немирите во Соединените Американски држави, кои потоа се пренесла во Франција и Германија, или за студентските немири во Југославија, пред се во Белград, бидејќи немаат елементарни информации или не познавајќи ова, не го говорам во некоја пеоративна или смисли или како критика на нив. Тука едноставно не се растени со тие информации. За да ги разберат помеѓу другото како завршија, или да разберат како завршија студентските немири во Белград, треба да се спомене Велико Влахович. Они не чули за Велико Влахович. Треба да им објасните Велико Влахович. Ако го спомнете Велико Влахович, треба да спомнете дека бил шпански борец или доброволец во шпанската граѓанска војна. Они тоа не го знаат. Која од друга страна, има многу работи што ние не ги знаем, или јас не ги знам, и не се срамам тоа да го признам, они тоа го знаат. Така што проблемот е повеќе во неможноста да се воспостави комуникација, бидејќи темпото на промени во обштеството, не говорам во нашето обштество, току вопшто во обштеството или на светско ниво, се толку брзи, што постарата генерација сакала или не сакала, не може да ги следи, не заради незините неспособности, току заради вопшто човечкиот капацитет кој е ограничен во можноста на примење на информација. Од друга страна, имате една генерација која расте во сосема поинаков свет, со сосема поинакви информации. Тука некако се воспоставува, се јавува тој дзид. Тој јасно дзид. Професор, едно, апропо ова што го кажавте, дека... Значи, никако не би се согласил дека се ова поглупи генерации, дека се попроблематични генерации и така натаму. Конечно... Ито се попрагматични, попрактични, а дрски се кога треба, може би, кон професор. Но, дали, но, дали ова што го кажавте, професоре, дека знаењето фрагментирано, да, се, да, фрагментирано се консумира? Не бе... дека информациите денес, нели, технологијата наметнува и начинот на кој што работат и медиумите и... За студентите? Воопшто и за студентите и за секој кој што доаѓа до некако ново парче информација. Да, имате право... Информацијата е се помала... Значи, тоа богатство на информации. И дека не е расшленета. Како што рекоте дека... Нивна целосна рецепција, така што се јават фрагментарни знаења. А фрагментарното знаење во суштина е незнаење. Значи, ако немам увид во целината, туку само во делот, тогаш делот, моето знаење за тој дел е квази знаење. Како што рековте, убаво го објаснивте ова со пример, дека ако сакате да знаете за студентските протести, треба да знаете и за ова, и за ова, и за ова, за да можете да го склопите мозајка. Но тоа е, тоа е цехот, велам, на технолошкиот напредок, кој, без кој пак не е можен напредок и во квалитетот на човечкиот живот. Работата е сега во тоа како да се најде таа вистинска мера помеѓу оно што технологијата и капиталот од една страна го налагаат и оно што човечката природа го бара и го наложува. Политика. Очигледно дека сме во еден ужасен судир помеѓу човекот како суштество и оно што човекот го создал, но кој застанува на нас проти него, тоа е технологијата со сите незини последици. Човекот напросто се навиќе сега заробеник на софтвениот свет, на оно што го создаде. Зборуваме за навики, не за вредности. Ако зборуваме за навики, тогаш технолошките вештини олеснуваат потрагата доколку се сака до знаење. Например, ние сме израсти со телевизија, младите сега не гледаат телевизија, или тоа го спримаат преку интернет. Ако прашите дали синоќа гледавте
емисија некој или вести, нема кажете што, ќе го најдам тоа. Чи, ако имаат интерес, го гледаат тоа. Политичките партии не сакаат бунтовни млади во своите редови. Ова во видео интервјуто за вечерашното издание на Нокен Експрес го вели университетскиот професор Трајче Стојанов, ваш студент, предпоставувам. Професор Стојанов... Не би рекол мој студент, бидејќи тука има известна посесивност, току студент кој слушал предавање кај мене, таму работата е он мој. Прифакам. Професор Стојанов зборува за изместените вредности и објаснува зошто младите по дефиниција се бунтовни личности кои сакаат да го променат светот. Да се надоврземе на ова што го зборувавме да се контекстот е тој. Кога реалноста станува вредност? Разговараме со професор Трајче Стојанов околу моралните вредности на овие нови генерации. Да ни кажете на почеток што е тоа што ги определува тие морални вредности? Па денеска може словно се каже дека има некако вредностен вакуум, ако можам така да кажам. Со оглед на тоа што овие генерации, јас напишав еден таков текст, транзицијски генерации. Значи овие генерации растеа и растат се уште 25 години во еден систем кој што се уште не може да се само дефинира, да се себе дефинира. И не може да пренесе некакви вредности на генерациите што ги воспитуваат. Но не само системот, преку институциите, значи преку образованието, преку училиште и така натаму, туку и родителите. Замислете на ваква хипотетичка ситуација. Имате во 90-те години некој, еве, моја возраст бил родител на дете, и тоа дете треба да го воспитува на некакви вредности кои што пред очите на тој родител се урнале, се срушили. И на што да го воспита тој на своето дете? Да му каже да биде чесен, да биде добар, да биде морален и така натаму. Кога сето тоа што тој родител бил, не му донело ништо добро во обществото. Тоа, таа заедница се распаднала. И така да оваа генерација деца кои што се во тие 90-те години биле 9-10 години, сега се возрастни луѓе кои што треба да се интегрираат во системот. И кога тие се интегрираат во системот, значи на своји сега 30-тине и кусур години, едноставно тие, не носејќи никаков морален багаж, повторно, како еден магепсан круг, повторно не можат да воспостават некаков морален баланс со самите себе си и со заедницата. Така што мислам дека навистина имаме сериозен проблем во вредностната матрица на генерациите кои што расте овие 25 години. Кои се идолите на денешните генерации? Што е тоа што ги идентификува? Со што се идентификуваат всушност? Тоа е многу интересно со оглед на тоа што мислам дека декаденцијата отиде до таму што посебно морам и тоа да го нагласам, голем дел од медиумите носат тука вина. Може би ние сме единствените на овие екс-југословенски простори у кои што имат толку голем наплив на шунт, кич, турбофолк и неморал. То не е случај, например, со една Хрватска, со една Словенија, да речеме. Дали е тоа намерно, систематски, смислено и така натаму, за да можат генерациите некако да ги идолизираат тие ликови, или па е сосема случајно, тоа е сосема друго прашање. Но во принцип, не само овде од тоа специфичен случај, но во принцип капитализмот, потрошувачкото општество прави да се поединецот поистоветува со со принципот на звезди. Сите сакаат инстант кариера, инстант слава и така натаму, од тука и популярноста на сите тие реалити шоу и така натаму. Тоа си го веројатно носи времето, но треба се биде многу предпазлив за да може да се посочи на младите дека да, тоа е може би во ред во младите години, но дека треба да трагаат и да бараат некакви потрајни вредности. Колку политиката, односно припадноста на политичките партии ги дефинира она што е всушност определба на младите, колку ги издвојува едни од други, ги прави на овие или на оние црни или бели? Па мислам дека многу голема вина носат политичките партии, особено со тие подмладоци. Секоја партија во Македонија има свој огранок на млади. И ако погледнете во бројките, вие ќе видите фрапантни бројки. Огромно е членството на партиите, од кој што голем дел отпаѓа на младите. А при тоа, младите членуваат во тие партии политички неосвестени, така да кажам. Затоа што реално вие не можете да бидете
политички освестен на 17, на 18, на 19 години, на 20, да знаете коя е вашата идеолошка провиненция, да знаете дали сте лево или десно ориентиран, дали сте, не знам, либерал, дали сте консервативен и така натаму. И тоа партиите го злоупотребуваат. Ни ми требаат како топовско месо, како бројка им требаат за нели, лепење плакати и прибирање гласови. Така што партиите носат многу голема вина. А ако било која партија на некој начин долгорочно мисли добро на обществото, веројатно би требало да ги остави младите во таа возраст да бидат тоа што им личи, да бидат бунтовни. Знаете, кога често се приговара во последно време со овие протести, по улиците, шарени релуци и така натаму, дека младите биле вакви такви, дека биле излегувале на улици, малта не бојодисувале, демонстрирале насилство и така натаму, а обвините беа за левичарење и така натаму, а што да биде млад човек на 20 години, ако не е левичар, ако не е анархиста, у крајна линија, така што веројатно тоа му личи на млад човек, така што тие партиите веројатно би требало да ги ослободат тие стеги и да не ги инволвираат уште од млади години во партиските редови. Од Титови пионери до транзициски хиени. Што сакам да бидам кога ќе пораснам? Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секоја среда од 21 до 22 часот. Слушајте, гледајте и коментирајте. Шоу кое не смеете да го пропуштите. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Среда, 21 часот на канал 77. Слушајте и гледајте радио. Аква Кучани, дискотека во сабота 23. јули, гостува Алегро Бенд од Србија. Саджана ќе ви приреди прекрасна атмосфера со хит песните Ватра и киша, Африка, Храбро срце и многу други. Аква Кучани. 21. јули, Радио Кафе Канал 77 ви најавува една од најголемите музички сензации на Балканот. Љубојна, заедно со Брас Фантази и виртуозот Джамбо Агушев. Почеток 21.30, предгрупа Еквинокс Джез Квартет. Концерт и вечер која не смеете да ја пропуштите. Љубојна во Штип. 21. јули, Радио Кафе Канал 77. Спонзори: Здравје Плюс, Прилепска пивара и Радио Кафе Канал 77. Карти во предпродажба во Купи карти за се и Радио Кафе Канал 77. Памперс ја наградува ваша за лојалност. Со купени производи од Памперс добивате вредни подароци за нега и хигиена на вашите најмили на домашна адреса. Проверите ги услугите во најблискиот маркет. Памперс. Совршен одмор започнува со совршена понуда. Ефикасни и моќни Blue Hyundai мотори. Современ дизајн, согласно вашиот вкус. Врвна технологија, богата опременост, француски шарм и префинетост. Peugeot има совршена понуда. Peugeot 3008 за 240 евра месечно и Peugeot 301 за 120 евра месечно. Ти си на потек. Избери и започни го твојот совршен одмор. За повеќе информации посетете ги салоните на Peugeot. Стил, комфорт и луксус. Хотел Ледер Кочани. Незаборавно сочување на единствено место. Хотел Ледер Кочани. Хотел со душа.
Платинум Струмица ви приредува спектакъл, кој не смеете да го пропуштите. 28 јули, концерт на мегазвездата Цеца и на 29 јули, Шабан Шаулич, стадион Кукуш Турново. Спонзори: Витаминка и Скопско. Продажба на билети во Купи карти за се и во маркетите на Китго. Платинум Струмица. Ваш избор за ова лето. Summer Club Havana Pool Неготино. Викенд програма: петок — Владко Лозановски во живо, сабота — DJ Boogieman Hip Hop Party. Резервации на 075 379 111. Ова лето забавата е овде. Summer Club Havana Pool Неготино. Буги кавадарци. Ниска цена. Вип класа. До сите дестинации. Секој ден релација кавадарци штип. 13555. Такси Буги. Без Солар ви представува сончеви системи за топла вода. 100% инокс од 120 до 300 литри без мрзнење до минус 40 степени и 5 годишна гаранција. Без Солар, увозник за сончеви системи. Има потреба од соработници и монтери. 071-369-673. Без Солар, Крушево. Нокен Експрес. Кога реалноста станува вредност. Време понатаму, Нокен Експрес. Петри Срачини, Зоран Мажовски, Гега или Мажо, Гега повеќе сака да го викаме, и Огнен Судовски, професор, гостин во денешното издание. Сакат да го викат професор во пензија. Да се нашегуваме малко, за да не видиме... Дали суровата реалност ги поклопи вистинските вредности и станува нова вредност? Ако порано децата сакаат да бидат лекари, научници, астронавти, сега децата сакаат да бидат нешто друго. Дали е тоа резултат на искривените вредности или резултат на промена на системот од социализам во капитализам? Како децата да ги натераме да учат да почитуваат закон кога најбогати станаа лошите ученици? Проблематичните, да не речем и криминогените. Кога велат да украдам јас 1 000 000 евра, па ќе лежам в затвор. Парите ќе ми останат. Па ако порано скромната биографија со работничко потекло беше еталон за квалитетен кариеристички бекграунд, сега е модерно сите да зборуваат за богатите дедовци, прадедовци, без разлика на сиромашната реалност. Може би богатото минато ни утеха за сиромашната сегашност. Тој општо важи, бегаме во богатата историја. Затоа што сегашната историја не е некако проблематична, не ми е баш запален. Ферари, сонуваш да бидеш монака, некои други филмови сега веќе ги палат. Но што прашање, ако ти си, дедо ти бил богат, зашто ти си сирома сега? Како утека ти е тоа? Денационализација. Ако ти има славно минато како историја, сега имаш неславно минато. Драги Змијанац, со децата продолжуваме. Го слушнав Петрајче Стојанов, професорот од Гоце Делчев Университетот во Штип, зборуваше за тоа дека студентите треба да бидат бунтовни, им личи тоа, а не се. Драги Змијанац, прва детска амбасара Мегеши се бави со аспектите на воспитувањето, каде што децата се во центрот, меѓутоа нивното однесување, нивните визии зависат во голем дел од тоа дали родителите се лоши или добри. А ние стартувавме сега со една најнова кампања, јас и мојот родител заедно можеме многу, и на вистина родителот и детето можат многу, а тоа е да изградат едно мало човече, еден одговорен граѓанин кој навистина ќе води грижа не само за себе и за другите околу него. Секако мора да се грижиме образованието да ни биде квалитетно и тие кои ни ги воспитуваат и образуваат децата максимално да им посветат внимание, затоа што родителите не се цело време со своите деца. Покрај тоа што се трудиме да му обезбедиме на детето квалитетно образование, најважно е исто така да му вградиме грижа на вредностен систем на детето кој е прифатен од заедницата, нешто што навистина е вклучено во курикулумите, во предучилишно образование, во основно, во средно, па и на факултет. Дали во ова време сега децата повеќе добиваат предзнаења за животот од улицата, отколку од семејството, со оглед дека има некои други идоли кои ги гледаат на телевизија, се поистоветуваат личности кои што понекогаш нивниот бекграунд е сомнителен? Вака, сега, медиумите не ни се доволна гаранција дека ќе ни ги правилно воспитуваат децата. Знаете дека многу малку има едукативни содржини и дека не е доволно на детето да му дадете можност, дури и да се помачите да одберете едукативна програма, тешко ќе ви успее тоа. Улицата секако си има свој начин на вредности и вештини кои децата ги учат и тоа е до некаде добро, ако се социализираат и на улица, но родителот
и воспитувача се главни коректори на нешто што не е соодветно и детето мора да има рол модел кој ќе му покаже што навистина е соодветно за прифаќање или не. Вие често сте меѓу децата и ги слушате нивните размислувања. Дали е таков печатокот дека повеќе се насочени во идентификувањето со антихероите или оние лошите момци и девојки, отколку со некои со позитивни личности, со личности кои нешто направиле за обштеството и за... Знаете што ние забележуваме на нашиот СОС телефон за деца и млади, дека има се повеќе оттуѓеност, осаменост, агресија. Ако има љубов, децата бидат обкружени со родители кои навистина му посветуваат должно внимание. Значи, одговорното родителство, позитивното родителство се одговор на сите девијации кои се случуваат во општеството и детето мора да има избор. Во смисла на избор како рол модел кој некому ќе му достави соодветни информации за да може детето да направи разлика. Значи, ние како родители се трудиме колку и да сакаме некогаш, некогаш го плакаме, би рекол, и данокот на нашето недоволно посветено време во однос на правилниот раст и развој на децата, а тоа навистина е вештина. Одговорното родителство се учи во текот на животот и заедно со детето можеме многу. Ние како родители можеме подеднакво да научиме многу од децата, исто како што учат децата од нас, и заеднички да дојдеме до некои вредности кои се прифатени и кои ќе му одговарат на децата да се чувства сигурен, спокоен, безбеден и исполнителен. Слушајте Nokian Express, не прислушувајте. Прва детска амбасада, Меѓаши, драги Змијанци. Професора, ги слушнавте. Професора Трајче Стојанов, драги Змијанац, слушнавте некои коментари предходно, помеѓу што и кажувавме, кои се вашите забелешки, не ми се допаѓа тој збор. Како... Моите размислувања. Размислувања, да. Како мотивација присуствував пред 5-6 години еден разговор помеѓу родител и син, беше доста непријатно, мачно беше атмосферата, имаше еден проблем и синот му вели, што фајде имамо твоето славно минато, си можел да направиш милиони, а сега имаш проблем со пензијата да се прехраниш. Сакаше да му каже дека бил на битни функции, не успел ништо да закачи или не сакал или се плашал. И сега, тие кои што додека били на позиција го искористиле тоа да се нафатираат, да лапнат некој тендерче, процент, тие се фраерите, а оние честните кои што ги поминале своите функции 4-10 години само со платата која што им следува, не чепнале ништо, тие се будали, тие се глупави. Па не знам, но моје животно кредо било секогаш следново. Едно од тие креда, мислам, намал човек има повеќе принципи, повеќе креда за кои го мотивираат во животот. Едно ти е било следново. Мене секогаш ми било битно од децата да не се срамат од мене и не би било никога страшно евентуално ако ме пцујат. Затоа што не сум им овозможил нешто што сум можел да ја им овозможам. Но битно ми е, која ќе го спомнат мојето име, некаде во некој контекст, тие да не молчат и да не се срамат да кажат да, тоа е мојот татко. А може би, може да ми префрлат дури да ме псујат, што не сум имал возможен нешто, што сум може би можел да имал возможен со оглед на мојата функција. Во таа смисла, близок ми е ставот овој родител. Значи, битно е на некој начин преко својот живот да давате некаков пример, не само на своите деца, току вопшто на луѓето околу себе си. Тоа е многу значајно, помеѓу другото и затоа што многу пати се инситира, тоа го каже колегата Змијанац, дека луѓето се производ на воспитувањето. Меѓутоа, Маркс предупредува нешто што е многу битно, а тоа е дека најчесто они кои инситираат дека луѓето се производ на воспитувањето и на воспитувачите заборават дека и самите воспитувачи треба да бидат воспитани и образовани. И како што луѓето треба да бидат контролирани, така и самите контролори мора да бидат контролирани. Тоа исто така се изумува. Со еден збор проблемите се многу посложени отколку што можеме во една емисија да ги чудне таа да ги решиме, но во секој случај исто така блиско ми е она мислење што претходно го реков, но го каже и колегата од тип Тројче Стојанов, а тоа е дека во природата не само на младоста, така во природата на човекот лежи бунтовност. И на тоа инсистира
повторам още еднаш Ерих Фром и един от неговите есеи, кои на всяка генерация студенти им го препоръчват, го носи наслова за непослушността. Той смята дека човекот е единственото непослушно существо, бидејќи сите други существа тренали кон прилагодување кон стварността. Единственото существо кое се спротиставува на дадеността на фактицитетот на стварността, тоа е човекот. Затоа конечно говори и Стариот Завет, кој е света книга и за христијаните, во известен смисли и за муслиманите, како започнува човечката историја. Со одлучното не и на Адам и на Ева, на Божјата заповед, да не посегнат по дрвото на знаењето. Да, со бунтурната изгрева. Доколку би послушали, би биле бесмртни, но не би биле луѓе. Тоа е поентата. Напротив, тие стануваат луѓе со сите последици, со смрт, во подталиц на лицето своје да го раѓат лебот, но благодарение на непослушност. Добро, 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 добро слоган. Не можеш да видиш човек ако не си дрзок, ако не си бунтовен, така. Дрзок во смисла на бунтовен. На бунтовен. Тоа е лака, бунтовен рекол, не. Ко знаеш тоа? Не, не го. Историски. Конечно, многу партизански филмови се гледаат. А не, тоа ми останало од историја, тоа не воспитува. Добро, професоре, предложете за да можеме да го слушнеме. И тоа не е веднаш пак својствено само за младите. Туку тоа е воопшто својствено за човекот. И многу пати истакнувам нешто што сметам дека е битно, тоа го истакнувам да речем и во декември, се сеќавам 2013 година, кога започнат студентските протести. Бе повикан на студентите да им се обратам и јас моето обраќање до нив го започнав и го завршив со следново, дека секоја генерација, а тоа значи и секоја младост, има право на своји вредности, на своји протести, вклучувајќи на своја револуција. Тоа е друго што ниту една власт, буквално ниту една власт, одговорно го тврдам, не сака бунтување и не сака. А овој уште помалку сака револуција и тоа жестоко го санкционира и тоа ако гледаме и во најдемократските или така наречените најдемократски земји. Но наше е да продолжиме поона што нашиот внатрешен глас ни го кажува, не прифаќање на она кое е неспојиво со самата човечка природа, не вкалупување по секоја цена во постоечкото. Кај нас се извите оперено, слушај, види послужен, Небранове, зачини се во партија во Ванинските унији. Глава, Сабија, не е сечи, така натурно, јас велам на ведната глава, е воловска глава, не е тоа човечка глава. Да, тоа сега студентските сојузи секојаш биле бунтовни, сега студентите се попослушни од професорите. Може се прагматични, они, не знам, тоа треба некоја анализа, како што вели професорот, вашиот колега Ферит Мухич. Тој е по-оптимистички расположен, верува во младите, верува во вистинските вредности. Новите вредности не се вредности, тоа се само пропаганда. Вредностите се константа. Тој вели дека младите сепак треба се верува во нив и дека тие со текот на времето ќе го покажат тоа што секогаш го имаат. Се бидат и бунтовни и ако не нивните татковци, тие сигурно вистинските вредности ги препознаваат и ќе се докажуваат со вистинските вредности. Ферит Мухич. Колку е точна таа констатација дека сегашните генерации не сакаат да бидат научници, лекари, професори и така натаму. Затоа немаме истражување. Поголем број од младите во сегашните генерации сепак не ги измениле тие односи кон вредностите и дека ова е еден паушален печаток. Но да предпоставиме дека е така. Прво би сакал да кажам дека ако се изгубени старите вредности, ова новото не се вредности, вредностите се константа. Јас апсолутно одбивам да прифатам дека нови системи и нови времења носат нови вредности. Ако се вредности, тие се константни, трансисториски. Ако се потврдува нејзината отпорност на сите обштествени промени, така да кажам, 10 Божји заповеди, ако функционират како Божји заповеди, важат од денот која се само запишани во златната плоча и дадена на Мојсиј, па важат до денес, важат во сите системи. Тоа би значило смртта на вредностите, а не замена на старите вредности со новите. Ако вредностите престанале да бидат вредности, значи никогаш и не биле вредности. Етичката, моралната димензија, љубовта, почитувањето кон родителите, амбициите да се помогне на општеството. Тоа се вредности кои се историски константи кои не се менуваат. Торо, велите, преминат од социализмот во капитализм. Да, да, да. Тука има нешто. Обидот да се наметнат нови вредности поврзани со промена на новиот општествен систем е главно обид кој има
пропагандна идеја, она што вика PR, СР, пропаганда, пропаганда тогаш, пропаганда сега. Но пропагирањето на некакви нови капиталистички вредности, всушност, апсолутно неодржливо, и денешниот миг во кој ги живееме, навистина се обидува да го наметне тоа богатството, политичката моќ, врските, нешто што денес многу се наметнува, но тоа не се вредности, тоа е, како што реков, крајот на вредностите, тоа е нивната смрт. Условно речено, еутаназија, бидејќи ги отепуваме самите со тоа што ги популаризираме како вредности. Меѓутоа, верувам дека младата генерација, сушност, не се наоѓа во толку критична состојба, дека се изложени на големи притисоци, тоа е сигурно. Но, знаете, човечката природа е сепак во основа, јас би рекол, конструктивна, таа сака, таа е социјално определена. Како што вели Аристотел, човек е суштество на заедница. Само тука тој се реализира. Тоа значи со сочувство, со емпатија, симпатија, со внесување во проблемот на другиот, со желбата да се помогне. И е импулсив, натрешни, не се гасна така лесно, па ни со пропагандата, било капиталистичка или ултракапиталистичка, било со, така да кажам, некаква медиска кампања со која треба да се покаже дека наводно дошло до некакви нови вредности. Јас мислам дека човекот не е она што од него ќе направат околностите, туку она што ќе обстане наспроти сите промени. Ние не сме она што ќе се смени, него она што нема да се смени. А она што нема да смени е човечката природа како суштество на заедница. Како што реков, Аристотел има една реченица дека оној кој може да биде сам е или Бог или звер. Богови се разбира не сме, но зверовите стануваме, само зверовите кои се обидува да најдат алиби за тоа своје зверство и да го покажат како едно ангелско лице. И мислам дека тој елемент кај младите се уште жив, нивниот идеализам не е истрпен. Мислам дека тој не може никога да биде истрпен. Нокен Експрес. Берет Мокиш беше тоа. Ние имаме още 2-3 минути, 4 да привршуваме с тоа што мораме дел од времето да искористиме за социјалните мрежи. Има ли нешто? Абсолютно дека има. Нешто најмногу наши пријатели застана на така наречените искривени вредности. Е, Варада вели, само во нормална, пардон, само во ненормална држава како нашата, нормалните луѓе се ненормални, а битангите херои. Хаштаг искривени вредности. Мартин твитна вака. И да бидеш уште поголема, и да биде уште поголема иронијата, самиот тој бил студент и живеел во Гоце, се мисли на домот Гоце Делчев. Драги мои, тоа се тие искривени вредности и лажни приоритети. А Синер вели вака, искривени вредности, а кога тоа ние нешто сме пробале да исправиме? Па, понекогаш се обидуваме да исправиме криви дрини, нели? Тоа, или крива паланка да ја исправиме, ако може. Ама, во суштина тоа што го дискутиравме денес е чувство, мислам, на секој граѓанин во земја дека овие вредности кои што се популарни, да речем, или можеби некој со сила или со некаква идеја ги прави популарни, не се тоа што, ете, професорот го нарече како тоа што ни го говори тој внатрешен глас. Еве го овој твит, веројатно ќе се вклопи во тоа. Многу е однака фрагментиран. Сафи, живееме во општество со искривени морални вредности. Океј е да остапиш место на постар во бус, а океј е и онда ти каже фау. Историјата интересна работа е. Таа пробитна акумулација, да метнува еден парадокс, тие кој ќе заврши таа транзиционна дупка која што нели не ги создава сите овие проблеми, ги растори вредностите, наметна други работи кои што се вредности, меѓутоа како принципија, не како позитивен аспект. Сега тие кои што направија пробитна акумулација, тие ќе инсистираат на честност, а ја направија таа пробитна акумулација со нечесност. Зборуваме за транзиција, за приватизација и така натаму и така. Само ова е веќе покомплицирано прашање, меѓутоа да се вратиме, значи, кратко на она што го кажа во она епизода, разговор меѓу синот и таткото. Тие кои што беа фраери, кои што не беа честни, сега ќе бидат тие кои што ќе наметнуваат честност, а оние будалите во наводници, да, ќе си останат будали. На новој трак на прагот на вашето размислување и оно што сакате да го потенцирате. Денеска да ви речат
Тека сте наивен, се смета за нещо погърдно, за некаков укор или да. Дека е нещо лошо кажено за вас, заборавайки дека зборот наивен потекна от старолатинскиот збор. Наивен, што значи природен. Значи дойдохме дори во состреба да биде срамно да бидеш природен. Природността се смета за нещо ненормално. А неприродните се идва. А неприродното, да, станува нещо сосема нормално. Професор, тоа е да. За жало на трагедија во која живеем и доколку времето дозволува, само би сакал да го нагледувам и следново. Е потикнато до нешто колегата Муфич го кажа, а тоа е следново, дека навистина оние вредности кои се општо прифатливи, и че пак инсистирам дека секоја вредност е вредност, но имате прифатливи и неприфатливи вредности. Они универзални вредности, вредност, така наречените 10 Божи заповеди, запово не се Божи заповеди, тоа се човекови заповеди, тоа се универзални вредности, тоа не се вредности на христијанството, тоа не се вредности на јудаизмот, тоа не се вредности на исламот, тоа се вредности, общочовечки вредности. И што е многу битно, тоа му е длабоко убедување, бидејќи беше слонот и социализмот, тие вредности ги дели изворниот социализм. Впрочем, изворните христијани или првите христијански заедници живееле во оно што денес кога нарекуваме кибуци во Израел, каде што нема моје и твое, каде што секој учествува во процесот на производството, секој вложува според своите можности, секој добива според неговите потреби. Според тоа, тоа не се ниту христијански, не се ниту муслимански, ниту јудаистички или еврейски вредности, тоа са обшто човечки вредности, многу близки до вредностите на изворниот социализам, на кој инсистира помеѓу другото, колко да делува изненадувачки и самиот Енгелс, но времето не дозволува. Да. Он смета дека правобитните комунисти, ова и христијани се заправо комунисти. Да. На што ве асоцира зборот политичар? Не е... Па, во секој случај, имајќи предвид себе, пред себе праксата, на итрец, на човек кој се прави недоветен, недоветен, на човек кој е подготвен на се и се што и нуште по нешто, на човек за кого се е можно, па дури е можно и не можното. Црква? Црква како институција исто така, нешто како на политичар, а црква како морална заедница е нешто што е пожелно. Морална што ме на рок група ме асоцира. Не, морална заедница во која се... Не, не, морална што ме асоцира, морална. Не, морална. Мене во изборку слушам го, секогаш ме асоцира на оваа нова димензија што е добил, што воопшто, нели морално беше. А, да, тоа. Да. Што е морално, а што е неморално. Што е потребно, што е непотребно. Тоа... Мислам дека е тоа што го имаме за вечерва, со тоа што карикатурата да ја видите, може ли карикатурата да ја покажете горе? Е, јас ве памтам како студент и да се пофалам, изгледа сум бил добар студент, првиот испит од господинот Слудовски имав 10. Да знаете. И така, и драго ми е. Знаеш како вика тоа? Журка прави. Фали ме уста утите, разчепи. Кој испит? Мова? Кој испит? Филозофија, праксизам, тие работи. Значи, а тоа што не знаеш да бидеш. И во војска предавав тоа на тие политичко образование. Шаро, МПВ. И сум бил политком. Има луѓе кои што паметат како беше после Джастин Бибер, тоа што го зборувавме за студентите порано и сега. На велосипед ва паметам, меѓутоа, овие работи после тоа дополнително ги ставите она со кацигата, тогаш... Не, кацига не носам. И ден денеска, или? Па, не би била карикатура, доколку сама верно би одразувала. Три зелени светла. На семафор. Да, тоа може. Но кацига не. Кацига не е забрана на пушење, не? Иако не пушам. Но ограничување на задоволството е страшно нешто. Едно од тие ограничување е да носиш кацига. Па ја одговарам за својот живот и за своето здравје. Ма тоа е за вашето здравје. Да? Ама сакаш... дозволете ми, односно државата нека ми дозволи јас да одговарам за моето здравје и за моето добро. Јас се плашам од така наречените добротвори, се грижечки луѓе. Да, има смисла, затоа што се става со ситуација на штета на другите за да ве ограничува. Кому не несуваме штета со тоа што нема да бодам, но сам така. Благодарам. Ова мене со точако, тоа е со велосипедот, ме подсетува на една анекдота што татко ми, Бог да опрости,
често ја кажуваше, со еден ученик што го избркале од Даме Груев основното училиште, имал класен кој што 40 години на училиште доаѓал со точак, со велосипед. И после неколку, некои години, дечко се враќа од Германија со БМВ и така натаму, му се заблагодарова на наставникот што го избркале од училиште и рекол, вика, да останев тука и ја ќе возев велосипед. Добар завршеток е ова. И голем напредок после на ово. Добра е парадигмата за денешното време. Ова беше се. Благодарам професорот Сулавски, Мажовски, Сарачини, Столерамов. Или може би ова беше понешто од се. Па, таков е концептот. Ако навлезетме под лабоко, ќе требаше најмалку уште 3-4 часа да разговараме. Ке станеш ова постполноќен. Десетина луѓе да вклучиме во дебатата. Зоран Аристовски и Мете се тука, Трајче Гогов, да не го забравиме. Се слушаме наредната среда во истото време. Водител Столен Аумов, извршен продуцент Горан Гаврилов, продукција Канал 77, јуни 2016.